Кражба на златен накит во вредност од околу 30.000 евра пријавил 48-годишен жител на гостиварското село Добридол. Кражбата се случила во куќата на неговиот 54-годишен роднина, времено вработен во странство. Непознати сторители насилно ја отвориле влезната врата од куќата и од под покривот од пластичен сат одзеле поголема количина разновиден златен накит. Извршени увид се превземаат мерки за расветлување на поединостите и за откривање на сторителите. 44-годишен жител на Сиричино пријавил дека му биле украдени 28 врички од по 40 килограми вештачко ѓубре. Материјалната штета според него се проценува на околу 40.000 денари. Се работи на расчистување на случајот и откривање на сторителите. Од секторот за внатрешни работи Тетово информираат за сообраќајна несреќа на автопатот Тетово-Гостивар во близина на клучката за камењане. Автобус управуван од 43-годишен жител на Гостивар удрил и усмртил куче бездомник. Во несреќата нема повредени, а материјалната штета се проценува на околу 30.000 денари.